Добар ден, драги пријатели. Добро дојдовте во денешната епизода. Моето име е Јосиф Дамјанов и денеска ќе зборувам на тема поврзана со тоа како може да имаме поголема самоконтрола, можеби во процес додека се обидуваме да воспоставиме некакви резултати во делот на намалување килограми, зголемување мускулна маса, топење масти, сикспек, вадење и така натаму. Иако за ова последното со сикспек не сум баш компетентен, затоа што јас ги немам лично, се уште ја немам воспоставено таа самоконтрола или дисциплина, али како што се однесува ова, за мене се однесува и за многу од вас, односно таа самоконтрола и таа дисциплина, барем јас лично за себе, знам дека не сум ја воспоставил, затоа што немам доволно јака цел и горечка желба да можеби направам сикспек, или немам доволно јака цел да дојдам до одреден процент на масти, или немам доволно јака цел да правам можеби одредени типови на вежби и да се хранам како што треба, за да имам некаков резултат. И повеќето од луѓето кога зборуваме за самоконтрола и непосегнување можеби по некакви закани, кои што се задоволства кога не треба да ги имаме, тој проблем го имаат затоа што немаат конкретна цел дефинирана и не знаат што всушност прават. Туку можеби почнуваат само за да ослабат, можеби почнуваат само за да летово кога ќе одат на плажа да изгледаат малку подобро. И тоа се многу погрешни цели. И мене ако ме прашувате и на еден најубав начин пред неколку епизоди зборувавме со Оле за тоа што е вистинска цел и она многу добро кажа дека целта треба да биде начин на живот, а не треба целта да биде конкретна бројка или не знам, вредност на вага, метро и така натаму, иако е добро да се има во позадина, но во секој случај тоа не е основната цел, затоа што кога ќе дојдете до таа цел, тогаш најчесто се јавува проблем да тоа трае, таа бројка да ја гледате само 2 недели и потоа да исчезне затоа што едноставно повторно не знаете што правите. Сега најдобриот начин да се самоконтролирате и да можеби успеете да го јачате вашиот карактер и самодоверба без при тоа да посегнувате по некакви закани или задоволства кога не треба, е да стегнете заби и да успеете само 3 пати да се исконтролирате. Што значи тоа? Многу често затоа што ние живееме во такво општество кај што се социјализираме со луѓе, одиме на прослави, одиме на седенки, на софри и така натаму. Многу често сме изложени на тие предизвици и закани од такви задоволства и junk food, односно работи кои што не треба да ги внесуваме ако можеби сме тргнати кон некаков пат и цел, но тоа е тешко и затоа она што јас би советувал да секогаш доволно е само 3 пати да стегнете заби и 10 минути да ја водите таа борба, можеби со одредено парче торта или со, не знам, одредено друго парче на храна кое што не би требало да го внесувате. И ви гарантирам дека 10 минути ќе биде тешко и ќе функционира таа борба, откако ќе конечно ќе одлучите дека нема да го јадете тоа парче на торта, ви гарантирам дека ќе почувствувате супер чувство од внатре и самодоверба кое што ќе ви значи дека вие сте извојувале победата према тоа парче на храна. Вториот и третиот пат би требало исто толку тешко да биде и ви гарантирам дека после третиот пат веќе ќе почне да ви преминува во навика и секојдневие. И еден од најдобрите рецепти со кои што јас до ден денеска ми функционираат работите е да секогаш задоволствата или заканите од junk food да си ги планирам самиот јас. Да не дозволам затоа што е прослава или затоа што некој друг ми ставил под нос некаков тип на храна, баш поради тоа јас да го изедам. Туку напротив, ако можеби сум на свадба и ми се донесе парче торта, нема да го изедам, но следниот ден ќе го изедам 2 пати повеќе од тоа парче торта. Затоа што на тој начин јас си го јачам карактерот и на тој начин јас си ја зголемувам својата самодоверба према себе и едноставно си помагам да следниот пат донесам пак правилна одлука, си помагам да и следниот пак донесам пак правилна одлука, едноставно тоа да ми влезе во навика и да ми е моје секојдневие. Затоа ако наоѓате начини да можеби се само контролирате или да не внесувате некои типови на храна за кои што знаете дека не треба да ги внесувате, стратегиите од тоа дека ќе се затворите дома или не знам, нема да излегувате или ќе се ставате на некакви рестрикции не ви функционираат и тоа нема да ви донесе ништо по прашањето на јачење на
карактер и станување на по-самоуверен човек. Ви кажав кои се стратегиите, 3 пати изборете се, по 10 минути со тоа парче на храна кое што едноставно секогаш сте го јаделе без да се прашувате, а овој пат треба да донесете поразлична одлука и веќе самодовербата ќе биде на сосема друго ниво и веќе ќе почнува да ви влегува во навика. Не постои друг начин и не постои друг момент за да чекате да се склопат некои околности за да ја почнете таа промена. Едноставно се е прашање на одлука која што повторно се базира врз на крај на денот врз тоа што вие сакате и дали стварно имате некаква цел да направите нешто во врска со себе, а ако немате, па не знам од друга страна што чекате да се случи за да почнете да имате некаква цел. Така да, пријатели, тука за оваа тема имам толку да кажам. Доколку имате било какви прашања по било која друга тема и сакате некаков одговор, хаштагот #AskJosif или комуницирате во приватна порака како што повеќето од вас тоа го правите и ќе ви дадам одговор на се што вас ве интересира. За денешната тема толку. Ви посакувам убав ден, здрави животни навики и се гледаме во следна епизода. Чао, чао!